Кратко после премиерата на освежениот ГЛЦ, Мерцедес ја покажа и неговата купе верзија. Како и што се очекуваше, измените во однос на претходникот се истите како и кај стандардната изведба. На предниот дел се истакнуваат редизајнираните лед светла, новиот браник и маската со дијамантски дезен. Купеовскиот спуштен заден дел го красат светла со нова графика, а истренираното око ќе ги забележи и поинаку интегрираните издувни цевки во браникот. Најголемите новости се во внатрешноста, во која се гледаат нов управувач и дигитален кокпит. ГЛЦ купе доби и пар нови технологии, а на купувачите ќе им биде на располагање со палета бензински и дизел мотори со четири цилиндри и максимална моќност од 163 до 258 коњски сили. Повеќе детали за редизајнираната верзија на првото дело на нашиот Славче Таневски ќе дознаеме за време на салонот на автомобилите во Њујорк, каде ќе ја има својата премиера.